taşı ne zotini ljudem që këtë liqin ta sjell prap. Ci su je zapustim. Ако се исуши езерото Преспа, во Охрид нема да затекува никаква вода. Значи, се ти е нјороната, ти добуваш га. Αγγλικά δεν σου είπε. Και σφόγγινε. Ωραία. What's going on? Не знаете. Јас и да знам не бих одговорил. Езерото има темна иднина. Мислам дека тоа е јасно. It's difficult to go back and there are not magical solutions. И езерото и планината еден ден ќе ги снема. Уште еден ден во животот на големото Преспанско езеро, толк повеќе од 2 милиони години, во кој тоа доживеало изголемени температури и загадувања и трошења на неговата вода и жет и кражба на неговите жители, но и донесени натрапници во него. Вака уште колку ли му се останати? Во неогенот или предпоследниот период во последнава ера од развојот на планетата Земја, период кој траел 20 на милиони години, целата географска територија на Македонија била под вода, во езеро настанато од повлекувањето на морето. Кон крајот на овој период и преминот кон следниот, кој бил пред повеќе од 2,5 милиони години, големата вода се повлекла и се формирале помали езера. Како се спуштале водите со климатските варијации, водите се намалувале на езерата и од 4 езера кои биле формирани од Десаретското езеро, Охридско, Преспанско, Корчанско и Билиштанско, денеска постојат само Преспанското и Охридското езеро. Сите овие тектонски езера се зафатени со процес на старење, кој процес представува засипување на нивниот волумен со нанос. Наносот доаѓа од истекувањата на реките кои се вливаат во езерата и поради тоа од некои поголеми езера останати се сега токму Преспанското и Охридското езеро. Преспанското езеро се наоѓа на поголема надморска височина од Охридското езеро и него го снабдува со вода преку бројни подземни канали под планината Галичица. Планината визуелно ги дели двете езера, но во нејзиното карсно подножје тие се поврзани преку бројни канали, низ кои водата од Преспанското езеро се влева во Охридското езеро. Научниците немаат единствен став дали при земјотреси овие варовнички канали стануваат пошироки и дали така се одлева повеќе вода во Охридското езеро. Најголем дел од водите во Охридското езеро доаѓаат од подземни извори, но според бројни научници и според НАСА, околу 20% од вкупниот волумен на Охридското езеро се од преспанска вода. По стварноста не се само оние извори кои се видливи за голо око, туку многу се под вода и нивниот точен број научниците се уште не го знаат. Ndërsa ajo që njihet dhe që llogaritet si 1/3 e furnizimit të orit nga liçeni i Prespas është pikërisht ajo që është matur nga burimi i tushemishtit, që është rreth 2.5, 2.4, 2.5 metër kub në sekond prurja. Është burimi i Shënaumit në pjesën e Maqedonisë së Veriut. Ajo është një sasi e konsiderueshme ujë që shkon deri në 7.5 metër kub në sekond. Таму во Охрид ја започнавме работата на ова истражување. Сакавме да разбереме дали намалувањето на водата во Преспанското езеро може да влијае на Охридското езеро. Се обративме кај директорката на Хидробиолошкиот завод во Охрид, која по долги преписки и консултации со колегите информираше. Разговарав со колегите, но ние немаме експерт хидролог кој би зборувал за осцилациите на езерото. И сметаат дека можеби некој од управата за хидрометеоролошки работи би бил најсоодветен за таа тема. Но дека оваа институција мора да има што да каже на темата потврдува и стратегијата на Хидробиолошкиот завод Охрид за периодот 2019-2023 година, во која со бројни печатни грешки на страницата број 16 стои.
Преспанското езеро има дополнителна вредност од хидролошки аспект, бидејќи ова езеро е од големо значење и за режимот на водата во Охридското езеро, а преку него и за режимот на водата во Црн Дрим, кој припаѓа на Јадранскиот слив, од кој што пак многу зависат и просторните вредности на западниот дел од државата, како и заштитените природни вредности на подрачјето на Македонија. Германски научници во 2013 година 2 месеци бушеа во Охридското езеро и по 8 години анализи во 2021 година соопштија дека утврдиле од езерото е старо околу 1,36 милиони години, помалку од што стоеше дотогаш во научната литература, но и натаму таа возраст го прави најстарото езеро во Европа. Но многу научници сметаат дека Преспанското езеро е и постаро од Охридското, во кое многу негови живи суштества нашле прибежиште. Имајќи предвид истражувањата, компаративните истражувања на Охридското на Преспанското езеро, произлегува дека голем дел од видовите кои што сега моментално понаселуваат Охридското езеро во минатото, кога збориме под минато подразбираме 50-100 години наназад, истите го населувале Преспанското езеро. Па врз основа на ваквите предпоставки и особено на предпоставките на податоците што ги имаме за староста на Охридското езеро, сето тоа не укажува на тоа дека Преспанското езеро постоело пред самото Охридско езеро да биде настанато. Односно, дека најверојатно Преспанското езеро е едно од најстарите езера не само во Македонија, во Европа, туку и во светски рамки. Научниците на двете езера, големото и малото Преспанско езеро, гледаат како на една целина, како на едно езеро и покрај тоа што нивната природна врска на површината е попречена од човечка рака. На Витин им е нантите ѓажите штат. Значи, на пјесен греке, капатор ни dig командусе, ни dig пенгуесе на миртафен, че пенгонте дердиен е тепрт те ујравете личените пресп се вогел на преспане маве. Ве кјо е каројтор шуме кој либрин е ујт на преспане вогел. Си резултати решиве да и промбидевете ме дае, че кан дойдо на фунта витеве на вет, кјо dig у шкатруа. Ве на витин 2003 u planifikua dhe në përfundim në fund të vitit 2004 është ndërtuar nga pala greke një port komanduese e cila ekziston edhe sot, e cila kontrollon nivelin ose luatjet e ujrave të liqenit të prespës së vogël. Антропогените влијанија се гледаат директно, значи како се користат водите, спуштањето на водите и високите водостои на малата преспа кои се држат континуирано високи и кои се 6 до 8 метри се разликуваат од водостоите на голема преспа. Сето тоа поради недозволување истекување на вода кон голема преспа. Езерото во текот на својата историја имало периоди на драстични губења на водата и на нејзино повторно враќање, за што сведочат научни истражувања и архивски фотографии. We had also times during the 10th century where the water level, when Mikri Prespa didn't exist, Lesser Prespa didn't exist, it was just a river, and Great Prespa was a shallow lake. Но дали сегашната состојба може да се препише само на природен циклус на езерото? Сите експерти кои ги контактиравме, а и бројните научни трудови што ги користевме, укажуваат на тоа дека има мноштво антропогени фактори кои довеле до катастрофалната состојба во која е езерото. Еден од нив е земјоделието. Водата била и е се уште користена за одгледување јаболки на македонска страна и граф на грчка страна, за чие одгледување се потребни големи количества вода. На македонска страна има илјадници бушотини за црпење вода, но нема нивен регистар. Се знае дека во минатото само од пумпите во Асамати и Сирхан се испумпувале вкупно по околу 2000 литри вода во секунда. Подеднакво многу вода се користела и за албанското земјоделие. Мора да го посочиме, значи, користењето на водите директно од езерото или па од притоките на езерото или па од подземните води со црпните пумпи. Уште од 1953 година има податоци дека на албанска страна бил поставен систем за користење на водите од
Преспанското езеро, летно време водите од Мала Преспа биле користени за наводнување и според КФ Банка студијата било пресметано дека биле користени од 20 до 40 милиони метри кубни вода на годишно ниво. Земјоделството тука не е толку развиено како што е во Македонија и во Грција. Порано, пред 90 години, нормално се потребуваше и со тоа со помпи и со канали, а последно време тука по 90 година нема такви системи за вадење. Во средината на 70-тите години во Албанија бил направен канал со кој езерото било поврзано со реката Девол, а целта била од него преку реката да се носи вода во Корчанското поле. Наместо тоа, реката преку каналот донела нанос во езерото и делот од Мала Преспа во Албанија е претворен во мучуриште. Prespa e vogël, që është një zonë ushqimi, do thoja, për Prespën e Madhe, është kthyer pothuajse në një kallamishte dhe ku fajtor janë pala shqiptare, të jemi realist. Where you can really see an impact is in Little Prespa in Albania, because you almost don't see any water, you only see reeds. And that's also due to the eutrophication, the reeds grow much more. And before, many years ago, you saw water, now you barely see water. Еутрофикација е процес на зголемена биолошка продуктивност поради присуство на големо количество на хемиски материи, како фосфор или азот, кои завршуваат во езерото од вештачките ѓубрива, користени во земјоделието. Силниот развој на алгите на површината ја намалува светлината потребна за оние на дното. Со нивното изумирање се создаваат токсични материи и се намалува количеството на кислород. Така изумираат рибите и другите организми. Значи, од 1995 година е првиот момент кога е забележана појава на анаероби или недостаток на кислород на дното на Преспанското езеро. Тоа, ако продолжи таквиот тренд, а веруваме дека таквиот тренд продолжува, според податоците, дека оние организми кои што се врзани за дното, поради недостаток на кислород со текот на времето, истите ќе изумрат. Проблемот моментално со Преспанското езеро не е толку нивото на водата, колку што е така наречениот квалитет на водата. Тоа е веќе нешто што дури има и научни трудови што зборуваат не за колку кубни метри истекуваат, туку каква е таа вода. За жал, квалитетот на водата во Преспанско езеро рапидно се намалува. Yes, it's not as good as it was, and it's very difficult to go to the clear waters we had in the 90s in Great Prespa. It is almost impossible. People think that if we will cut reeds or remove reeds from the beach, then everything will be solved. It's not that easy because it's like a soup. You cannot change the soup. The water quality has been decreased tremendously. Ние, мислам, како деца, ја пиевме водата од езерово бистра. Водата беше толку бистра, што си пиеше вода нормално. Од езеро ќе се напиевме и си играме фудбал, така да имаше чистота водата. Зборувам некаде за 70-тите, 65-70 година. Денес на сите плажи нема проточна здравствено исправна вода за пиење и за туширање, забележува Македонскиот институт за јавно здравје. Во последниот извештај за квалитетот и здравствената безбедност на површинските води за капење, од 2 до 5 категорија се класифицира површинската вода на Преспанското езеро во однос на потрошувачката на кислород. Мострите се земани од крајот на март до почетокот на јуни и генералната оценка е дека површинската вода е одлична и може да се користи за капење. Но се препорачува редовен мониторинг на користењето пестициди за овошните дрвја, како и редовна контрола на водата од загадувачи, посебно отпадните води во јамите во Стење и Претор, како и прочистителната станица во Тешево, која не е реконструирана повеќе години. Институтот за јавно здравје препорачува итна изградба на колекторски системи со прочистителни станици во селата околу езерото, со што би се заштитило тоа од директно загадување. И германската банка KfW, која прекугранично е присутна со проекти во Преспанскиот регион, во одговор на прашањето што треба да се направи за да се спаси езерото, укажува.
Квалитетот на водата во езерото во голема мера зависи и од квалитетот на управувањето со отпадните води во околните заедници. Инвестициите во сеопфатно и модерно управување со отпадните води можат да го подобрат квалитетот на водата во езерото. Како и на албанската страна, така и на македонската нема канализацијски систем во населените места околу езерото и луѓето користат септички јами. Општината Ресен веќе има издадено 7 одобренија за градба на канализацијски системи и прочистителни станици, а парите за тоа доаѓаат преку проектот ЕУ за Преспа. Тоа значи дека таму каде што ги нема, сега луѓето користат септички јами, претпоставувам, или водата завршува во езерото. Директно во езерото скоро и да немаме, пошто ние имаме едно или две села кои што гравитираат на брегот. Генерално се во повисоките предели и со септички јами. Освен загадувањето и испумпувањето, на намалувањето на водостојот влијаат и климатските промени, зголемените температури и смалените врнежи. Тоа го забележуваат и двете пријателки Костадинка и Менка, кои во летниот период секој ден пешачат по час и половина во еден правец од Горна Горица во Мала Преспа до Стење на македонска страна, за да продаваат планински чај или рачно направени волнени чорапи. Мосто беше водата, сега се повлече све, нема поќе туристи, имаше и на година заработуваме, имаше поќе гости, а сега цведе водата не иде гости, многу е поставено. Водата многу намалена е. Наша, за Мала Преспа, и бунарите многу се намалени. По 10 метра имаме бунари, неме сега. Зима нема ко напре. Напре имаше зима, врнеше снег. Сега снего си ојде. Кога беревме чај на кадичица, снегу дупките полноќи беше, а година немаш. Снег нема иц, и од ќе дојде. Ја, она му береме. А порене во август дупките полни снег ќе беа. Што бериме чај. Нема снег. Многу. Нема снег. Овие крајните години многу се повлече. Не. И од нашата страна и тука гледаме многу, премногу се повлече. Shkaku kryesor që është shumë I besueshëm, të paktën nga disa studime të nivelit të karakterit hidrologjik dhe hidrogeomorfologjik, janë ato të cilat janë të lidhura me natyrën e rreshjeve. Pra, Prespa është karakteristike me krim kontinentale dhe duhet të bien shumë rreshjet duhet të kenë karakteristikë. Pra duhet të bien në vjesht, duhet të bien në pranverë dhe duhet të dominojnë njëkohësisht rreshjet e dëvorës, gjë që nuk ndodh më ka vite. Ka vite, mua më kujtohet 4 muaj Prespa kanë me dëbor, tani ka 4 ditë, nuk ka në vit. Gjë e tjera ka ndryshuar praktikisht se dëbora krijon atë mundësinë e ushqimit të ngadalshëm për një periudhë 6 muajore të liçenit. Рекордно ниско ниво на водата било измерено од страна на Македонската управа за хидрометеоролошки работи на 14 ноември 2022 година. На тој ден висината на водениот столб била за 9,93 метри пониска од вредноста која се смета за нормална за езерото. Проценката на УХМР е дека најверојатно до крајот на октомври, ако нема нови врнежи, нивото ќе го надмине и тој најнизок забележан минимум. Македонија, Грција и Албанија немаат ни редовен, ниту заеднички мониторинг, а ниту пак иста методологија. Сите трансгранични подрачја или меѓугранични подрачја под заштита бараат заедничка заштита, заедничко управување. Тоа би значило дека од еднаков статус заштита од сите држави, тоа стана збор за Преспа, низ начин на менаџирање, делење на информациите, делење на научни информации, делење на научни истражувачки проекти. Значи, тоа што се работи во Грција или во Албанија треба да се работи во Македонија. Така и за Преспа, но така и за сите други подрачја во заштита што не ги делиме. Значи, има заеднички пристап кон заштита, заеднички пристап кон мониторирање, заеднички пристап на одлучување нормално. По 2000 година меѓу грчкиот, македонскиот и албанскиот премиер и Европската унија беше подпишан договор за прекуграничниот биосферен резерват Преспа, со кој се заштитија 832 километри квадратни. Aty dolën me një slogan që 3 shtete, 2 liçene, 1 ardhme. Pra që do të thotë është një vizion për rajonin e Prespës. Но договорот за заштита и одржлив развој на Преспа паркот стапи на сила дури во 2019 година, откако беше ратификуван во парламентите на сите 4 подписнички. На крајот на јуни 2020 година, поради пандемијата, на интернет бил првиот состанок, на кој министрите заклучиле дека е потребна итна заедничка акција на сите нивоа од трите крајбрежни земји. Но итноста значела 2 години,
па во јуни 2022 година работните тела со експерти се состанале во грчкото градче Пили. Вториот нивни состанок треба да биде одржан оваа есен, како и повторниот министерски состанок, одложен поради изборите во Грција. Ka diskutime të shumta, diskutohet nëpër takime midis qeverive, midis organizatave të interesuara, midis institucioneve, po realisht në momentin që flasim nuk ka një strategji të qartë se si mund të adresohet ky problem dhe se si puna e gjithë këtyre institucioneve dhe gjithë interesi që është përpresur të koordinohet në një mënyrë që ky problem të adresohet në mënyrë shumë të fortë dhe të shpejtë. Не прави ниту нашата држава доволно, ниту па трите држави заедно. Значи, лани 2022 конечно почна се работи една комисија, или барем така ни беше кажано од Министерството, дека почна се работи една комисија составена од членови, од експерти од трите земји. Таа комисија 12 години порано беше формирана, мислам, на хартија. И 12 години требаше да почне со работа и колку што знам јас еве денес на денешен ден ние немаме избори, немаме информации што има, дали има нешто направено оваа комисија. Информација има дека Македонија лани во декември формирала своја експертска комисија, која треба да ги утврди проблемите од македонска страна. Направен е план со мерки, но Она што сега ни останува е имплементацијата. Значи сега да се спроведе овој акционен план, потребни се многу човечки капацитети за јакнување на истите и потребни се големи финансиски средства. Според достапните податоци од акцискиот план за заштита на Преспанското езеро, за негова реализација потребни се најмалку 2.612.790 евра, пари од државниот буџет и странски донации. За контролирано црпење на водата ќе се потребни 800.000 евра. Моделот на водостојот на езерото, метеоролошките станици и собирањето податоци за испарувањето ќе чинат 450.000 евра. Примената на планот за трската 180.000 евра. Два пати по 160.000 евра за утврдување каде одат водите од езерото, 90.000 евра за нуркачи и спелеолошки активности и 50.000 евра за снимки од дрон. Снимки, но од сателит користени од професорката Надежда Апостолова и нејзиниот колега на Универзитетот во Валенсија Хуан Сорија покажале колкава е загубата по големото Преспанско езеро. Во случајот станува збор за 7% губење на површината на езерото. Тоа изгледа можеби малку, меѓутоа тоа е огромна количина на вода. Станува збор за губиток на 53 милиона кубни вода. Тоа е како цело едно вештачко езеро да отиде, како цела една акумулација, огромна бројка е тоа. Тоа е едно што го изучивме, исто така сакавме да изучиме и какви промени имало во врнежите и во температурите во овој период, за да можеме да направиме компарација меѓу тие вредности. И трето, колегите од Шпанија кои што се експерти на овој вид на изучување, исто така работеа и на тоа што има, какви промени има во околината на Преспанското езеро. Значи, дали има промени во интензитетот на она што го мирате зелената боја, односно хлорофил. Тоа значи може да оценат колку има обработливи површини, колку има шуми и да знаат, значи да може да се поврзе тоа со промените што ги има во езерото. Истражувањето покажало зголемување на зелената боја на сателитските снимки, што значи повеќе алги и повеќе хлорофил. Тоа покажало и дека падови во нивото на водата се забележани кога имало големи периоди на суша во Медитеранот. Дел од него цитираше и НАСА на својата веб страница. НАСА е веќе поголем дел, подолго време е загрижена за тоа што се случува со езерата во светот. Нашиот проблем не е единствен во светот. Огромен број на природни езера се во ваква состојба или сосема исчезнуваат. И она за што НАСА исто така нагласи е дека станува збор за едно од најстарите езера во светот. Нашите езера, покрити Преспа, се древни езера, се во категоријата на древни езера. Што значи древно езеро? Древно езеро е езеро постаро од 130.000 години. Такви езера во светот има 20 или 30 можеби. Некои извори велат 20, некои 30, најмногу 30. А ние имаме две од тие 30. Професорката која на Универзитетот во Валенсија предава фармакологија и фармација, вели дека научниот метод може да го примени не само во својата професија, туку и во тоа што ја представува голема пасија – лимнологијата, екологијата и водостопанството. Лошото менаџирање со водостопанството во последните 50 години резултирало со она што сега го гледаме во Преспанското езеро. Езерото има темна иднина, нема што да се мислам дека тоа е јасно.
живееме во време на големи климатски промени. Јужна Европа особено е на удар на овие климатски промени и работата нема да оди подобро. Знаете, кога земете еден сад со вода и тој испарува, нели? И колку помалку вода има, толку побрзо испарува. Така да тој процес ќе се влоши. Тоа влошување најмногу го чувствуваат жителите во сите три дела во Преспанскиот регион. Ево и сега гледате и сами дека некаде од брегов 100 метри да одите во езерото натре, значи некаде ни метар не бат длабочина. Ако протера вака времево со ова што е суша, сушни периоди, и тие 100 метра ќе го нема, значи ќе се заминете езерото. Се на се штета голема за не за Преспа, за Македонија, што ова езеро вака да го гледаш од сиве страни, трска, тина, а сама ти да речеме прето тина е све. Лазиш и тониш. На албанската страна Спасе Трпо, наставник по географија во средното училиште во Пустец, секој ден доброволно ги забележува параметрите во промената на климата, продолжувајќи работата на дедо му, кој од 1946 година ги следел податоците за езерото и температурите. И во периодите од 1946 година езерото има имано неколку клучни моменти. Во 1968 до 73 година нивото на езерото беше поголемо од секогаш во историјата во нашето подрачје, од кога го паметат старите. Тоа било 8 метра повисоко денес и повеќе од 8 метра. И три моменти, други се моменти кога езерото има бидено на критична состојба. Во 2008 година, во 2011 година и во последните 2-3 години. Тој ни покажа докаде било езерото пред 11 години. Тука каде сме е местото каде езерото, нивото на езерото било дури тука во 2012 година. Таа година езерото се покачи околу 2 метра и 20 сантиметра, затоа што имаше многу дождови, околу 1400 литри на метро квадрат наврнаа таа година. И тоа покажува дека нашето езеро е цикличко езеро кое може и друга година да истото да се случи. Се зависи од влажноста, од дожд и од снегот. Пред 2 години е ставена мерната станица во Пустец и податоците преку интернет се пренесуваат во Тирана. Но оваа година уредот не успел да мери, бидејќи водата се повлекла. Тој добива струја преку соларен панел и на него има еден дел наречен око, преку кој се мери нивото на водата. Но во некој период од ова година не беше функционална заради што излезе на суво и после од дождовите во пролета сега опе функционира и сите податоци идат во Тирана. За цикличните периоди на езерото сведочат и во селото Туминец. Каикур на një pararsi ka nikur në një kohë, thoshin ata, Kaikur e ka ardhur prap. Kaikur në atë kohë thoshin ata, po ka ardhur prap. Ja tash i njëjti fenomen ka ndodhur. Tash ne zotin i lutem që këtë liqen ta sill prap. А на артифицијален начин никако не може ние да решиме да го решиме овој проблем затоа што е природа и природата ќе си постои така како што си е. И езерото и планината еден ден ќе ги снема, затоа што таа е природа. Се раѓаат, живеат, продолжуваат и ќе ги снема и ние нема ништо што да му направиме. Ама сум многу оптимист во тоа дека Преспанското езеро ќе постои уште многу години. На грчка страна се песимисти дека работата ќе се подобри, освен ако не интервенира државата со поголемо отстранување на трската и порибување. Уловот на риби е драстично намален. Пред 10-15 години секој ден најмалку 30-50 кила крапови фаќавме. Сега може да оиш и да не фатиш ништо. Нормално фаќаме или една риба или ништо. Една риба од 3 до 5-6-7 кила. Пред 10-15 години има една нова риба, што е многу штетна и за птиците и за нас. Е мала риба, има многу трње и е многу, мислам, како пиранка се. Аха, како пирана е. Отприлика, да.
имаме видено птици што им е изготвено таа рибата и не може да извади, се му застанува во грлото. Се работи за рибата сончарка, која на перките има боцки. Рибата потекнува од Северна Америка и преку грешки во порибувањата или намерно уфрлање е распространета во 28 земји во Европа и Азија. Агресивната риба ги напаѓа другите риби и влијае на нивната популација. Но не е само таа. We don't have much carp, but for many reasons. For habitats, for overfishing, for the fact that we have put exotic species like Carassius carassius, which has only female species, and they use the sperm of carp in order to reproduce. So you lose from this point. And also we have the exotic, the bluefish or sunfish as we call it in Greece, the Pommis gibosus, which it's small fish or the egg of carp. Во извештај од минатата година на Хидробиолошкиот завод во Охрид се посочува дека овој агресивен вид риба е внесен во Преспанското езеро во средината на 90-тите години. Од уловените примероци, скоро 40% биле од овој вид. If we have a problem, we should find a way to solve it. And if the problem is that we don't have much carp, and because we have sunfish, then why don't help support fishermen to take out these sunfish? It is bad for the lake, it is bad for biodiversity, it is bad for the endemic species. So instead of catching carp, help them, support them to take out all the sunfish and use it for different purposes, or just take it out of the lake. These are things that they are doing, for example, in Italy. Ναι, εμείς έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο είναι περίπου 200.000 ευρώ για την βιοποικιλότητα. Πρόγραμμα το οποίο θα καταγράψει όλα τα προβλήματα αυτά των λιμνών, τα ξενικά ψάρια, εάν θέλει να μπει γόνος, αν θέλει να εμπλουτιστούν οι λίμνες. Αυτό θα εξετάσει το πρόγραμμα αυτό, το οποίο ευελπιστούμε ότι θα ξεκινήσει μέσα στους επόμενους 2 μήνες. За време на снимањата на оваа тема во Грција бевме попречувани од грчката војска и полиција, која најпрво се распрашувала во хотелите во околината на Плати, а потоа и не легитимираше, лично и телефонски спрашуваше и бараше да ги дадеме телефонските броеви и да објасниме зошто сме таму и каде и кого снимаме. Okay. We already told you yesterday that we will interview the mayor of Prespa. За однесувањето на грчката војска и полиција информиравме новинарски организации во Брисел. Од грчките институции 4 пати добивме писмени дозволи за снимање во тој дел од земјата. What's going on? He doesn't hear me. I'm having problems with my phone. На проблем наидовме и во Псарадес или Нивици поради снимање на македонски јазик. Нешто на што инсистираше соговорникот кој беше прекинат од негова роднина. Во средина, кога мрежата фрлавме... Τι κάνεις? Για τα ψάρια μιλάμε. Αγγλικά δεν είπε. Αγγλικά δεν σου είπε. Και σφέρτημε. Ωραία. Политичкиот проблем околу името влијал да нема средби меѓу албанските, грчките и македонските рибари. Од страна наша, албанска страна, имаме побарано средби со грчка страна. Грчка страна од 2006 година има поучено овие нешта со проблемите што имаше со македонска страна. И од тога немаме средба заедничка меѓу трите држави за езерото. А ние со македонска страна имаме праено средби. Потребата од средби е за заедничко утврдување на датумите за забрана на риболовот, поради мрестењето на рибата. Во 90-тите години на албанската страна годишно се ловеле до 600 тони риба, а денес околу 210 тони. Веќе кај македонската страна било алармирано дека се случува шверц со риба, чија цена е намалува онаа на пазарот во Албанија. Во Пустец видовме како се продава риба на улица, но не можеме да потврдиме од каде потекнува таа. На македонска страна од пред повеќе од 2 години концесионер на езерото е Преспа Фиш,
Здружение на 22 рибари. Обидите за интервју со повеќе рибари беа неуспешни. Концесионерот е обврзан да има чуварска служба. Ние имаме и нашата ренџерска служба, ја имаме и МВР и граничен полиција на територијата и сметам дека во тој дел е, не знам како би се изразил, но во најголем дел е спречено или заштитено езерото за порибување. Спречено мислите рибократството или неконвенционалното ловење на риби или нагаѓам, пошто никогаш искрено зборувам, јас не сум излегол во инспекција и немам пред мене видено извештај на било која институција дека е направена злоупотреба, сериозна злоупотреба, масовна злоупотреба на рибниот фонд на Преспанското езеро. Инспекцијски надзор над извршување на концесиските обврски врши Државниот инспекторат за земјоделство, кој 2 пати годишно прави редовни контроли на концесионерите и извештаите ги доставува до владата. За сега, Министерството нема добиено известување за постапување при констатирана неправилност. Злоупотреба на рибниот фонд регистрирало македонското МВР. Од 2021 до јуни 2023 година се затекнати 15 лица во скоро сите случаи со двојно албанско и македонско државјанство и во 9 случаи се пронајдени рибарски мрежи и риболовен алат во езерото. Преспанското езеро се смета за едно од 10 најзначајни водни живеалишта во Медитеранот и во светот. Во големото и малото Преспанско езеро има по 2 острови. 2 се на грчка страна, Малград е на албанска страна, во близина на општината Пустец. На македонска страна е Голем град или меѓу народот познат како Змиски остров. Поради временски неприлики не бевме во можност да пристапиме до него. Овие снимки се направени со гимбал или уред за стабилизирање на видеото при удари. На островот се наоѓа најголемата позната популација на поскоци во светот. На Голем град одмараат пеликаните и се гнездат кормораните. За кормораните е интересно дека они немаат предатор што директно нив ги напаѓа, туку индиректно, особено во последните 2 години со истражувањата што ги спроведовме таму, откривме дека има колонија на чавки, тоа се птици што ги имаме и во градовите и во селата. И таа колонија на чавки е интересно дека оди и ги напаѓа јајцата, во смисла дека јајцата им се извор на храна. Ги кршат буквално јајцата на кормораните и ги јадат, тоа има нив извор на храна и тоа е некако вид на индиректна закан, индиректна да кажеме предатор. Кормораните гнездат на фојата која е цврсто и доминантно дрво на островот. Фоја се нарекуваат 2 автохтони македонски видови на смрека. Откако со изметот уништиле дел од неа, си се префрлиле на друг дел од островот. На птиците се гледа и како на можност за привлекување туристи. In United Kingdom there are about more than 1,500,000 members of the club bird watching, maybe more. And we suppose all over Europe there are more than 9 or 10 million people that they are interested about bird watching. And this is the reason that we have a target group that will be visit us in Prespa. За скратен пат на туристите, но и за олеснување на движењето на локалното население и на научниците, се бара отворање на граничниот премин Маркова нога, кој бил затворен во 60-тите години на минатиот век по желба на тогашната грчка влада. Денеска до преминот води земјен пат и освен што нема асфалт, за време на снимањето во јули таму немаше ниту објекти. Тука од селото мое е 6 километри границата. Ама не е постелено со асфалт. Тој што треба да дој туа во Преспа, треба да направи 150 километри на дој од Битола, Лерин и сетне да дој во Преспа. На македонска страна сликата изгледа сосема поинаку. Прашавме во грчкото МНР кога ќе биде отворен граничниот премин. И по креветувањето одговор не добивме. Градоначалникот на Преспа открива дека за него веќе е земан кредит. Και επίσης έχουμε και το τελευταίο τώρα το στρατηγικό που είναι η διάνοιξη της συνορικής διάβασης και το οποίο έχει μια κλειδωμένη πίστοση περίπου 6,5 εκατομμύρια. Во однос на прекуграничните активности,
Предвидени се средства околу 4,5 милиони евра за реализација на стратешки проект отворање на граничниот премин Маркова нога во регионот Преспа. Оваа операција од стратешко значење треба да засили некои активности кои се веќе финансирани во рамките на програмата Грција Северна Македонија 2014-2020 година. Особено студиите за прекуграничниот пат Лемос-Ресен, што ги поврзува двете земји, Грција и Северна Македонија, со 0,7 милиони евра. Повлекувањето на водата значи прилив на трошоци за уредување на плажите. Зборуваме за илјадници евра, ако најмалку 10, мислам и нагоре, за да се постигне некое ниво, каде што задоволително ниво. Направивме пристаниште, меѓутоа сето тоа остана на суво и мораше да се сруши пристаништето, а нивото на водата е многу ниско и има кала. Така да сега тоа представува и поголеми финансиски издатоци за нас, пошто навистина не знам што можеме да направиме за да го подобриме, да ја подобриме ситуацијата на плажата. Немаме базен затоа што има законски регулативи што не ни дозволуваат да градиме базен. Претежно се работи за квотата на езерото, што беше измерена во 1936. Од тогаш, значи како појдовна точка, од таа точка 50 метри навнатре кон копното, не сме да се гради. Имаме урбанистички планови на места каде што сметаме дека ќе испадне добра приказна. Кога би имале, например, за Отешево урбанистички план? Многу комерцијално прашање. Не знаете. Јас и да знам не би го одговорил. Верувајте. А кога бевте последен пат во Хотел Европа? Јас пред 2 дена. И како ви изгледа таа состојба? Тоа е други прашања. Се Хотел Европа си имат приватен собственик. Туристи не привлекуваат само природните убавини, туку и рушевините на порано познатиот Хотел Европа. Why you actually came here to visit it? Because I like urbex. It's looking around the abandoned buildings, and I just like the history of the buildings and like it. And what's your first impression when you're seeing the hotel in this condition? It's a real shame that it's in this condition. Хотелот подолг период е целосно руиниран, како и објектот познат како Вила на Тито, веднаш до него. Влезот кон хотелот не е блокиран и никаде нема табли за забранет пристап или предупредување од можна опасност. Петруш Илиевски последиците од короната го донеле во болницата во Отешево и да ги гледа руините на Хотелот Европа. Значи, жалосно е овде. Значи, и плажите и стади што има направени од поранешно време, значи нема кој све се со трева, со трње да не може да води човек. Толку да нема некој човек да води смет, за да можат луѓето да доаѓаат и дека е место прекрасно. Значи ваздухот е феноменален. Ама не знам што мисли државата со овие објекти. Значи све е запустено. Хотелот е слика за целата општина. Вака изгледа меѓуградската автобуска станица, која практично не постои со години поради нерасчистен имотноправен спор. Градоначалникот на Ресен смета дека масовен туризам, како што имало во минатото во Преспа, не треба да има, и дека за регионот екотуризмот и кампувањето се сосема доволни. Според него, хотелиерите треба сами да си го организираат превозот за туристите. И самите би го организирале кога би имале интерес. Во секој случај, значи, ние имаме друга опција, Охридскиот аеродром на 60 км, па гостите се снаоѓаат со нивните туроператори да дојдат и до Преспа без линиски превоз. Еден од проблемите во неговата општина е и отпадот. Невладината организација Екогерила тргнала само иницијативно во негово собирање. Имаме спроведено повеќе од 20 работни екоакции низ крајбрежјето на Преспанското езеро. Имаме изчистено 3 мали диви депонии, имаме повеќе од 10 акции направени на ниво на градот Ресен. Со што со сигурност можам да кажам
бидејќи водиме интерен дневник на активности, дека имаме собрано преку 50 тони на комунален отпад. Комуналниот отпад најчесто се состои од отпад од домакинствата, пластична амбалажа, стаклена амбалажа, отпадот на малите диви депонии се состои од покукињени, мебел, електрични апарати, малградежен шут и слично. При друго, приватно чистење, случајно бил откриен дел од тајните на Преспа. А видовме случајно во паркингов, кога чистевме све, една метална врата внатре во планината и од кога отворивме, видовме како тунелче се распаднато од земја, од дождој. Го исчистивме тој дел, па видовме дека има како тунелчиња и завршува во ова соба тука кај што сме сега и гледаме се созидано со бетон, со камења, значи со некоја намера. Зашо беше, не знеме точно, најдовме од Југославија некои парички, некои муниции. Предпоставуваме дека има нешто така за пример за некои политичари што иделе тука на одмор да имат како некоја безбедна соба. На македонската страна преку еден друг тип на чистење се вадат неискористените вештачки ѓубрива од почвата, преку влажните ливади. Растенијата ги користат, односно ги примаат хранливите материи преку кореновиот систем и ги задржуваат во себе. И тука со процесот на косење, кога имаме максимален раст или кога е максималниот период на цветање на растенијата, ако ние ги искосиме и ги отстраниме од овој хабитат, ова живеалиште, тогаш ние практично имаме отстранување на хранливи материи од хабитатот. И всушност затоа е многу важно косењето како мерка за или механизам за одржливо користење на влажните ливади. Во Грција веќе се прави систем капка по капка, кој ќе штеди 46% од досега користената езерска вода. На македонска страна, земјоделците биле тренирани за одржливи земјоделски практики и се размислува да се користат други јаболкови сорти за кои е потребна помалку вода. Но The management plan for Prespa Lake Monument of Nature is not approved in North Macedonia, and the management plan for Prespa National Park in Greece is not approved. Now, why is it important that the management plan is approved? Because then legally you can enforce it and you can stop certain developments. If it's not approved, maybe the apple orchards can constantly move closer to this lake. Albania has money for protected area management. North Macedonia has zero budget for the management of the national parks, nothing from the state. That's not acceptable. That's not from this time. So also in Greece, financing is limited from the state. Кога ќе се потцрта линијата колку организацијата што таа ја води, ПОНД, и други организации како Европската Унија, UNDP, ЦЕПФ, но и германската банка КФВ инвестирале во проекти во Преспанскиот регион, тогаш се доаѓа до бројка од најмалку 38.428.581 евро. Teorikisht kjo vëmendje ka qenë, ka patur financime të shumta, ka patur projekte prej miliona euro që janë zbatuar ndër vite, por që realisht në jetesën e banorëve kanë bërë shumë pak diferencë dhe fakti është që zona po depopullohet njësoj si gjithë zonat e tjera. Покрај загубењето на популацијата, трите држави немаат најдено решение ниту за спас на езерото. Фалат континуирани биохемиски истражувања, но и истражувања за одливот на водата. А зошто не се направени? Па, не знам да ви кажам, тоа прво најверојатно има и од технички аспект, тоа е најверојатно опрема, која што ние како држава ја немаме, а за тоа ќе треба да седнеме малку посериозно да позборуваме со Република Албанија и со Република Грција, за да видиме, да направиме прво едно финансиско портфолио, да видиме значи кои се финансиските капацитети, кои се човечките капацитети во овој регион, ако не можеби да се бара и помоши пошироко. Во изминативе 15 години барем нашата лабораторија нема добиено буквално ниту еден денар од страна на државата за спроведените истражувања. Сите тие биле базирани на или странски проекти или странски донации. Професорот како манипулација го оценува тврдењето на Министерството за образование дека
Средствата се доделуваа преку повик, а на истиот не е доставен проект кој се однесува на Преспанското езеро. Бидејќи конкурс за научно-истражувачки работи немало. Преспанското езеро ја дели судбината на Дојранското. И за второво, иако беше спасено, потребен е поголем ангажман. Но она што го гледаме ние од грчката страна е дека треба поголеми зафати со кои што ќе се расчисти таа бујна вегетација и сите тие дрвја кои што се наоѓаат во самото езеро, а со тоа и да се подобри квалитетот на водата, бидејќи не е работата само ние од оваа страна да се трудиме, туку малку повеќе треба грижа и од страна на грчката страна. Целиот туризам е пренасочен кон морето. Тоа е една од причините и тука гледам дека нема некои поголема заинтересираност од страна на Грција за управување со езерото и заштита. Решението кое помогна да се спаси Дојранското езеро се разгледувало во трите држави, но нема да се примени. We are thinking of it, but it is a closed basin. It's not like Doiran. I mean, where to pump water from? Преспанското и Охридското езеро припаѓаат на Јадранското сливно подрачје, а сами по себе се екстремно уникатни. Вие кога ќе донесете вода од река која што припаѓа на друго сливно подрачје, со таа вода ги носите и организмите кои што живеат во незе. А тие организми во тоа сливно подрачје биле изолирани. И мора да бидат компатибилни водите. Во случајот на Дојран имавме изворот каде што можевме да ги, значи местот каде што можевме да ги црпиме водите. Тука се уште такво нешто не е идентификувано. Јас би одела со ЕУ Преспа и ваков тип на проекти за да ги подобриме состојбите на Преспанското езеро. Шанса во таа програма ЕУ за Преспа гледаат сите. Времето ќе покаже колку тие 21 милиони 700 илјади евра ќе им помогнат на малото и големото Преспанско езеро.